Ова е само една од музичките изведби на Дрита Салиху која ги воодушевува гостите во дневниот центар во Тетово, каде ова девојче со посебни потреби е згрижено. И незината другарка Берата Садику, сместена во ова установа, има посебна вештина. Поради хендикепот со рацете, таа црта со двете нозе. Од центарот велат дека речиси сите деца за кои се грижат, без разлика на нивната попреченост, имаат по некој талент, кои го откриваат преку слободните активности кои ги спроведува ова установа, а децата најчесто сами се пронаоѓаат во одредена уметност. Тука корисниците, според своите афинитети, секој се пронаоѓа во некоја од активностите кои што сме ги спровеле тука и кои што и сме се обиделе да ги обучиме за одредена активност, например, ткаење, плетење, везење, работа со гипс, работа со пластика и слични работи. Има голем број на талентирани деца со посебни потреби на спортски план. Затоа говорат медалите на Ардија Нагрон и Сара, кои се вратија со големи спортски успеси од Абу Даби, каде се одржа светската специјална олимпијада за лица со интелектуална попреченост. Сони веќе 7 години работи и Ифраим Лјута во рамки на Сдруженијето Активен живот. Со ваквите деца кога се работи, потребно е да се има континуитет и дисциплина, а талентот со тек на време ќе се открие, потенцира Лјута. И многу е битно кај нив независноста. Така да, и кај нив кога се иде на некој меѓународни првенства се бара, ако не е независен, не можеш да го носиш, немаш право. И тој и Наташа се согласни дека успехот кој го постигнува лицето со посебни потреби влијае многу позитивно на неговото психофизичко здравје, ја јакне неговата самодоверба, а вежбањето и работењето во групи е значајно за неговата социализација. Како прво, постојано се надградуваат, се вежба моториката кај овие лица, меѓутоа и се чувствуваат корисни во општеството и во средината, така да од голема корист. Таа апелира организациите и институциите да отворат повеќе клубови, каде оваа категорија граѓани ќе го поминуваат слободното време. Но голем дел од децата со посебни потреби во Полошко нема каде да одат, тие често се затворени дома, а на дел од нив поради недостаток на образовни асистенти, но и специјални средни училишта, имају скратено правото на школување.